Гевгелиските таксисти и автобуските превозници ги оставија возилата. Од утрово ги блокираа пругите кај Гевгелија, барајќи итна средба со министерот или заменик министерот за внатрешни работи. Велат дека речиси три недели се без работа и бараат од Спасовски и Чавков да го реши проблемот. Како претседател на Здружението на таксисти одржуваме протест, бидејќи од 17 дена не возиме, ова е 18-ти ден. Затоа го повикуваме министерот и заменик министерот за внатрешни работи да дојде и да направи еден состанок со нас. Толку. Што понатаму, доколку не се реши проблемот, дали Доколку не се реши проблемот, ние остануваме и понатаму тука, на пругата. Протестот трае додека не се решат нашите барања. Дејан Стамков, претседател на Здружението на лиценцирани автопревозници со автобуси од општина Гевгелија, општина Дојран и Валандово, го поддржуваме штрајкот предводен од таксистите на општина Гевгелија, ги почитуваме сите нивни барања, остануваме на нивниот став. Таксистите сметаат дека државата ги остава на цедило, бидејќи Македонски железници дневно вози по пет до шест линии со бегалци, додека тие немаат дозвола ниту за една. Денешниот протест го правиме затоа што не сме опфатени со превозот на имигранти. Пропорционално, како што е со закон наведено од државната, од Центарот за управување со кризи. Ние треба пропорционално да возиме исто колку што вози возот, толку и ние. Емигранти има, не ни дава да возиме емигранти. Секој ден ги гледаме тука како ги полнат по пет-шест воза на ден, поминуваат по 5-6 илјади, на нас не ни пушкаат ни по една тура да правиме на ден, за да извадиме по некој динар. Сите сме тука, сите живееме од таа работа. Нема друга работа. Ваа ни е работа. Некој има од колегите зема кредити, треба да враќаат кредити, се заборчија, отворија нови фирми, ново вработување, плаќаат исто придонеси, даноци плаќаат на оваа држава. Претоварот, возот ги претоварот. Возот. 600 седишта, 1200 души внатре. Така. Последниве три месеци таксистите и автобуските превозници се бунтуваат бидејќи не се вклучени во редовниот транспорт на бегалците, туку ги повикуваат по потреба во деновите кога има поголема навала и Македонски железници не може сама да ги транспортира до Табановце. Таксистите и автобуските превозници најпрво решение бараа од општината, сметајќи дека проблемот потекнува од локалната власт, но сега бараат лично министерот за внатрешни работи Спасовски или неговиот заменик Чавков да превземат мерки за решавање на ситуацијата. Во спротивно, најавуваат радикални протести со блокирање на железничката линија кај Гевгелија.